Владите од регионот со сериозен пакет економски мерки ќе ја спасуваат својата економија и џебот на граѓаните погодени од кризата. Словенија со пакет тежок 3 милиарди евра, Србија со 5 милиарди евра, а Грција со 6,8 милиарди евра. Владата на Словенија предвидува со новиот така наречен корона закон да им додели по 700 евра на самовработените лица кои поради кризата не можат да остварат соодветен приход, а државата ќе им ги плати и придонесите. По 150 евра ќе добијат редовните студенти, додека додаток од 100 евра на плата ќе добијат сите семејства со 3 деца, а по 200 евра на оние со над 3 деца. Државни пари ќе добијат и пензионерите во Словенија, и тоа од 130 до 300 евра, во зависност од тоа дали земат 500 евра пензија или 700 евра. Исто така, со овој пакет се предвидува за компаниите, за да ги зачуваат работните места, државата да го преземе платјањето на придонесите за сите оние работници кои седат дома. Во соседна Србија, председателот Александар Вучич најави дека секој обичен работник, занаетчија или мала фирма ќе добијат од државата во следните 3 месеци минимална плата. Покрај оваа мерка се размислува да се воведе и по 100 евра за секој полнолетен граѓанин, пакет вреден над 500 милиони евра, од вкупниот пакет мерки од 5 милиарди евра. Во Грција пак, воредната финансиска помош од 800 евра се проширува на уште повеќе вработени и овие пари сега ќе можат да ги добијат 1,7 милиони вработени, покривајќи 81% од вкупниот број на вработени во приватниот сектор. Со пакетот тежок 6,8 милиарди евра ќе се опфатат 800 000 бизниси и 700 000 самовработени во Грција.